Специјалното јавно обвинителство преку соопштение укажа на лошата соработка со Кривичниот суд. На 20 јануари побарале од судот да им издаде неколку наредби за претрес за различни предистражни и истражни постапки, но ниту едно барање за претрес кое се однесувало на поранешни функционери на ВМРО не било дозволено. Судот по 5 дена одобрил само една наредба за претрес за потребите на случајот Титаник. По вчерашната најава од кабинетот дека претседателот Ѓорѓе Иванов ќе отпочне консултации со надлежни институции и политички партии, денеска Иванов ќе оствари средба со претседателот на Уставниот суд на Република Македонија Никола Ивановски, потврдија за МИА од кабинетот на Иванов. Анонимната пријава синоќа дека во собранието има поставено бомба била лажна, соопштуваат од Министерството за внатрешни работи. По проверките од страна на антитерористичката единица на МВР во внатрешноста и надворешноста на зградата не била пронајдена никаква експлозивна натправа. Утврдено е дека лицето се јавило од говорницата во затворот Идризово, но неговиот идентитет сѐ уште не е утврден.